Изградбата на обиколницата од населбата Сенјак до Мањата ке Шувица е главен приоритетен проект за наредните три години за Обштина Штип, а која е дел од програмата за развој на Обштината. Трајче Светков, раководител на Одделението за финанси на денешната Комисија за урбанизам и финанси на Советот на Обштина Штип, забележа дека овој проект веќе се реализира од оваа година. До сега за неот буџетот се реализирани 24 милиони денари. Во текот на 2018 година се предвидуваат 18 милиони 964 000 денари, и тоа на потегот од улицата Борис Крајер до булеварот Гоце Делчев. Улица која што ќе се реализира преку оваа програма, тоа е кружниот тек на улица Гоце Делчев со поврзување на обиколницата, односно тоа е делот од сегашната раскрсница кај бензинската пумпа, која што оди во насока на обиколницата, односно спрема фабриката Баргала. Оваа улица се планира дека за овие три години процената вредност е 23 милиона денари, од кои согласно планот ќе се реализираат во 2018 9 милиони, во делот на 2019 9 милиона и во делот на 2020 година 5 милиона. Изградбата на обиколницата ќе овозможи побрз и побезбеден пристап на жителите од најголемите штипски населби до индустријскиот дел на градот, но и поврзување со бањата Кежовица. На денешната седница на Комисијата за урбанизам беа презентирани извештаите на двете јавни предпријатија за првите 6 месеци од тековната година. За овие 6 месеци се минал целот 8470 денари. Сакам исто така да напоменам дека за ово полугодие беше проширени до проширување на јавните парбиралишта на улицата Браќа Мелодиновци. Јавното предпријатие ИСР има остварено вкупни приходи во висина од 109 милиони 272 илјади, трошоците се во висина од 107 илјади и има искажена добивка од 2 милиони денари. Извештаите на двете јавни предпријатија ИСР и Стипион од страна на советниците на комисијата не беа прифатени.